Почитувани, Либерално-демократската партија упатува јавен повик до општините ширум државата да престанат со расфрлање на јавните средства за еднодневни настани и манифестации, како што се питијади, ајваријади, скарафестови и слични пригоди. Наместо тоа, ги повикуваме општинските власти да ги насочат парите кон проекти кои навистина значат подобар живот за граѓаните. Повеќе јавни паркинг места, повеќе зеленило и паркови, подобри услови во градинките и училиштата. Јавните финансии мора да се трошат одговорно и домаќински. На граѓаните не им требаат свечености еднаш годишно, туку чист воздух, безбедни улици, функционални училишта и паркинг решенија секој ден. Либерално-демократската партија стои на ставот дека локалната самоуправа треба да покаже зрелост и визија. Затоа ги повикуваме сите градоначалници и советници, наместо да се натпреваруваат кој ќе донесе поголема музичка ѕвезда или ќе се организира поголема питијада, да се натпреваруваат кој ќе реализира повеќе конкретни, видливи и одржливи проекти за своите сограѓани. Парите од буџетот се пари на граѓаните и треба да им се вратат преку инвестиции што ќе го подобрат нивниот секојдневен живот. Ви благодариме.